Матурска прослава или луксуз што скапо се плаќа. Додека матурантите со нетрпение ги чекаат своите најубави денови, родителите веќе прават математики за тоа како да ги покријат сите трошоци. Фустани, костими, шминки, фризури, ресторани и подароци. Една матурска вечер, велат граѓаните, денес чини илјадници денари. Најголем дел од прославите ќе се одржат во рестораните, а цените годинава дополнително го стегаат семејниот буџет. Не е лесно ниту пак за гостите кои покрај честитките треба да одвојат и пари за поклон. За матурантите ова е вечер за паметење, а за родителите уште еден силен удар по џебот. Па мислам дека е скапо. За матурантите е многу скапо. Па они тогаш баш ги изголемуваат цените за матурантите. Скапо е, ама кој е матурант не може да биде утре матурант. Треба да се прослави. Па кој може ќе слави, кој не може нема да слави. Гардероба има пуно и има различна што може секој да си приушти да си земе било каква. Еве, онлајн ќе порача. Да, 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 да. Е, јадењето е скапо, сине. Јадењето е скапо, ама тоа се прави во ресторан. О, деца, немаше едно време бе така матурски во оно. Сега ја не знам, многу времето се измени, младите не може да и докажеш некои работи. Па скапо е, сине, како не е скапо, деца, скапо е. О, па некои работи, па да, спремаш се, ово, оно, по кафани, и тоа е скапо, деца, како не е скапо. Па кој има деца ќе направат, а кој нема, одека? Одека ќе направат. Ама не може да се облече, прво детето да го облече тај родител, бе. А ти траже, а немаш. Тоа е болно нешто, ама нема што да се прави. Со младите нема, не може да и докаже, деца. Но кога е во прашање поклонот, граѓаните велат најсигурно е пари во плик. Како што велат, ем корисно, ем погодено за матурантите, кои најчесто парите ги оставаат за летување, студии или други лични трошоци. Велат во време кога сѐ е поскапено, пликот останува најпрактично решение и за гостите и за семејствата. Па повеќе пари сега младите сакат и да се прошетат некаде. Одмор. Одмор тие. Е, за поклон не се носи малку. Не може да идеш со 200 денар. Да, треба да ставиш. Решение е најубаво пари да се избере, славеникот да се избере што си сака. Ако не, бре, деца, и поклонно треба да купиш и у плико да ставиш некоја пара да однесеш. Зависи што ќе испланираш да поднесеш на матурантот. Поро една паричка стави таму, па никој нема да те види, нека види после колку си ставил. И додека матурантите со нетрпение ја чекаат вечерта за паметење, граѓаните велат една вечер поминува, ама трошокот долго се памети. Сепак додаваат дека кога е во прашање детето, родителите ќе направат сѐ, па макар и последниот денар да го дадат, само за тоа да биде среќно.